Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, листата на ДПМНЕ е листа за блокада, за откажување и враќање назад во изолација. Тие што го блокираа европскиот пат на државата, тие што спроведуваа активна блокада на собранието, се повторно на изборната листа на ДПМНЕ. Над 80% се истите пратеници, докажани кочничари. Граѓаните беа сведоци на блокадите, одолговлекувањата, безмислени реплики, штанцање илјадници амандмани во Македонското собрание. Не се закажуваа седници и не ставаа на дневен ред клучни закони во парламентарните комисии предводени од опозицијата. Се лупаше и се тропаше во собранието за да се попречи европскиот пат на државата. Во време на криза ја блокираа помошта за граѓаните и компаниите, беа против минималната плата и растот на платите. Беа и сѐ уште се против членството на државата во Европската Унија. Со истите лица на изборната листа, Белата палата потврдува дека со ДПМНЕ е можно само враќање назад. Во ДПМНЕ нема никаква промена и не можат да донесат никакви промени на подобро. Напротив. Се потврди, изборот пред граѓаните на претстојните избори е помеѓу надеж и просперитетна европска иднина со СДСМ и безнадежност, враќање 10 години наназад во изолација со ДПМНЕ. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.